Добар ден, почитувани гледачи, ја следите емисијата Македонско издание по 387 пат, која што се емитува секоја втора сабота во 1 час од попладне на Роджерс телевизија на каналите 10, 63 и во High Definition 510. Јас сум Победа Пискачева, продуцентот, уредникот и водителот на оваа ваша омилена програма и ви благодарам што во наредните 30 минути ќе бидете заедно со нас. Во денешнова емисија продолжуваме со материјалот што го снимивме за време на Македонскиот филмски фестивал, кој што се одржа на 22. и 23. октомври годинава во Калтон Синема во Торонто. Како што веќе информиравме, на овој настан за љубителите на филмската уметност беа прикажани играни, документарни и краткометражни македонски филмови. Неколку филмови од фамилијата Цветановски беа исто така прикажани, меѓу кои и документарниот филм «Детето во светот», кој по иницијатива на Владо Цветановски ја представува животната приказна на Љубе Цветановски, инаку двајца филмаджи кои за жал веќе не се меѓу нас. Во режија на Гоце Цветановски, синот на Љубе, наративниот дел од документарецот го чита Јордан Плевнеш, познат македонски уметник од Париз, кој што е брат на двајцата покојни браќа Цветановски. Ово продолжение да го проследиме интервјуто со режисерот Гоце Цветановски, кој беше гостин од Македонија на 11. Македонски филмски фестивал во Торонто. Чесни е да разговараме со Гоце Цветановски, режисерот на филмот «Детето во светот», кој што во саботата е овде прикажан во Карлтон Синема во Торонто. Прво, добро дојдовте на Македонскиот филмски фестивал во Торонто. Добро ве најдов. Кои се впечатоците прво од пристигнувањето во градот? Прекрасни, баш, мислам, вчера бев многу уморен кога стигнав, но инаку Торонто е многу убав град, денеска малку се прошетав, а денови веќе се шетам уште повеќе, па ќе видиме. Да кажеме дека Македонскиот филмски фестивал, кој што е 11-ти поред во Торонто, оваа година ја представува фамилијата Цветановски со неколку филмови, кои што се во продукција и режија на членови на вашата фамилија. Ова е филмот посветен на вашиот татко Љубе Цветановски. Знаеме дека секогаш постои една желба, откако ќе го изгубиме родителот, да направиме нешто во спомен на истиот. Што покрај ова беше и друга идеја да се заврши овој проект? Да, па кога го започнавме проектот, всушност се уште се беше во ред, односно значи кога дознавме татко ми дека е болен, заедно со Влада, чичко ми, решивме да го направиме овој филм за од една страна да му дадеме некоја мотивација, нели, за борба против болеста. И за нас беше тоа интересна една приказна, бидејќи неколку месеци претходно тој ја издаде неговата книга «Детето во мене». И Владо имаше оваа идеја да направиме некој речиси експериментален документарен филм, каде што ќе користиме сликите од документарците на татко ми, каде што патуваме с цел свет, заедно со приказната за неговото детство во Слојштица Демирхисар. И после најнеш се случаа неколку семејни трагедии кај нас, значи првен на Владо почина многу ненадено на 23. октомври, значи утре 4 години точно од неговата смрт, а 3 години подоцна почина и татко ми. И за мене ова беше некој начин да направам еден споменик за него, бидејќи јас сум филмаџија, човек од акција, значи тоа е мојот јазик на и начин на изразување, така што ми беше некако како аманет да го направам овој филм, затоа што од една страна беше како омаж за татко ми, а од друга страна го сметав и како моја прва професионална соработка со веќе починатиот Владо, бидејќи концептот беше негов, така што се обидов по тој концепт да одам колку што можам по-пристојно. Само да кажеме дека Владо Цветановски, вашиот стрико, чичко, исто така познат режисер македонски, неговиот филм го прикажавме исто на овој филмски фестивал, повтор пат, «Тајната книга». Неговата сопруга Елена, нејзиниот филм исто така беше прикажан.
Интересна е самата идеја да се направи овој филм кој што ете Владо го започна, а ти го заврши. На почетокот која ти ја представи таа идеја, дали мислиш дека ќе излезе овака како што излезе? Фантастично. Да, па да кажам дека на почетокот бев малку исплашен од идејата, бидејќи пристапот беше многу специфичен и Владо беше познат и во неговите театарски представи дека секогаш експериментираше, секогаш бараше некои начини интересни и нови за да раскаже приказна. Така што ова беше еден многу невообичаен пристап. Јас филмот го работев околу година дена, година и пол дури, и беше многу комплексно и како наративна структура и како емотивна структура, да речем, бидејќи се работеше нели за членови од мојата фамилија кои што беа свежо изгубени. Така што мислам дека сите гледачи ќе видат со колку љубов и топлина е правен овој филм. Навистина, јас можам да кажам дека малце скептично почнав да го гледам филмот, меѓутоа како веќе тече филмот, навистина се воодушевив која комбинација на снимен филмски материјал и voice-over што ве камение, нели текст кој што го читавте, повеќе членови од вашата фамилија, како може сето тоа добро да се искомбинира? Навистина, честито за добриот проект. Овој филм на кое друго место исто така прикажан? Да, па за сега значи го покажавме на Манаки минатата година. Потоа мислам во Скопје на неколку проекции дека организиравме. Инако немаше многу голема фестивалска кариера, затоа што јас минатава година имав големи животни промени, односно после 17 години во Париз се вратив во Македонија, отворивме ново студио за анимација, така што некако малку немав толку време да бркам таа фестивалска кариера на филмот, бидејќи многу измени наеднаш ми дојдоа во животот. Но се надевам дека сега со ова прикажување овдека малце ќе се вратам во форма, за да го бидејќи има уште една година можност филмот да се прикажува по фестивали, па ќе почнам пак да го праќам. И кој друг проект е следен, кој што Гоце Цветановски го има во план и скоро да почне да го работи? Да, па наскоро идниот месец во Македонија ќе правиме предпремиера на мојот нов краток филм. Се вика Човекот кој не беше таму, игран филм е со Ѓорѓи Јолевски и Висар Вишка во главните улоги. Потоа исто сега започнав, мислам, го завршив еден нов документарец според сценариот татко ми за дервишите бекташи, тоа е една многу интересна религиозна група во Македонија. Значи тоа е краток документарец, 23 минути, свежо завршен и беше прикажан премиерно на Манаки повторно, а сега веќе ќе почне и со него ќе почнам да го праќам по фестивали. Потоа се разбирам од голем проект, долгометражниот анимиран филм Јон Вардар против галаксијата. Тоа ќе биде прв македонски долгометражен анимиран филм, во копродукција со Германија и со Франција ќе го работиме. Поддржан од Агенција за филм на Република Македонија. Многу амбициозен проект, околу две години ќе се работи. И е нешто што мислиме дека ќе биде директно пласирано на светскиот пазар. А освен тоа, исто така ќе издадам еден стрип како издавач, бидејќи имам и партнер сум во една издавачка куќа за стрип во Шкотска. И во наредните 3 месеци ќе излезе една графичка новела. Тоа е историски измислена историја, но така е една интересна приказна драма историска. А како што слушнавме, значи многу зафатен што велат нашите македонци. А благодариме многу што еве се одзовте на нашата покана да бидете гости на нашиот филмски фестивал и што нашата публика овде во Торонто ќе има можност да види, да го види првенствено овој твој филм ти што го направи и сите други од продукцијата на членовите на твојата фамилија, од кои татко ти го познав многу добро во македонска телевизија, а исто така и чичкото
Имав можност да го запознам и Елена. Многу успеси понатамо со сите проекти. Благодарам многу. Јас исто така сум многу задоволен што Македонскиот филмски фестивал ме покани и се надевам дека ова нема биде наша последна дружба. Нема, очекуваме дека многу повеќе ќе твориш и ќе имаме што да прикажуваме. Дефинитивно. Ветувам. Во денешнава емисија продолжуваме со материјалот снимен на меморијалот за Алекс Џигеров, организиран од Канадското македонско историско друштво и Канадското македонско место. Алекс Џигеров was born in Toronto on July 30th, 1931, and he was a son of Kire Џигеров and Велика, Macedonian parents. Alex earned his BA in 1952, LLB, barrister solicitor at Osgoode Hall Law School in 1958, then his LLM, Master of Law, in Toronto, and a PhD, Criminology, from the London School of Economics in 1973. He then worked as assistant professor at the Clark Institute of Psychiatry, Toronto, until 1975. He moved his family to Yarmouth, Nova Scotia, in 1975, where he taught, became a leader in the Yarmouth arts community, and an author and playwright. That's our Alex. It was 1991 at the Metropolitan Toronto Convention Center, the John Bassett Theater. He blew them away. I asked him to do, you'll have to excuse me, there'll be a lot of this today. I asked him to do 2,000 years of Macedonian history in 12 minutes. He said, I can't do that, there's too much. And in rehearsal, about halfway through, he stopped and he sat on a cold linoleum floor. We were on a few levels down at Canadian-Macedonian place. I said, Alex, what is it? He said, you know, our history has so much suffering, so much tragedy. I'm finding it hard to express the glory. He said, do you know what happened after the Illenden uprising, the carnage, the burning, the rape, and our people running into the mountains to a harsh, harsh winter with only their oro? Do you know? And do you know? And he goes on and on
And finally, the irony hits him. The fact that he says, here I am, weeping, sitting on a cold linoleum floor at Canadian Macedonian Place. I was born on a cold linoleum floor on Niagara Street, down the street from the abattoir. And he gives me that wry smile. And he gets up, he snaps his fingers, and goes, hi there, let's go. And that's what we ended up with. And at that moment, it seemed that he became 2,000 years old. It seemed that he could gestalt that entire Macedonian. He had that magic. And he could cut through cultural boundaries and intellectual disciplines and social caste systems. He had that ability. And he was also a wonderful actor, which made it very difficult for me to be with him. He just had it all. Oh, by the way, my name is John Evans, and I want to thank you for coming here. I want to thank Canadian Macedonian Place. I want to thank Canadian Macedonian Historical, on behalf of Virginia Evans and I, Canadian Macedonian Historical Society, and particularly the Stojanovic family, who allowed us to invade their privacy over the last few months. So let me just tell you that a few hours later after that, and a few glasses of wine, we were sure that Alexander the Great loved to be called Alex because of the X at the end, and that was the beginning of the Yordo, Alex. And we knew that not only Cleopatra was Macedonian, but the entire Ptolemy dynasty knew. And we knew that every word that begins with M-A-C began with the Macedonian language. Isn't that right, Barry? And also, this is true, he said. Alexander the Great, while he was conquering the known world, would teach the pagan tribes two incredible ideas for the time. Taught the first thing was, don't kill your parents, foreshadowing the Ten Commandments, honor your father and mother. That's 500 years before. And don't sleep with your daughters, the beginning of feminine liberation, women's liberation. And this is 400 years before Christianity. So he would glory in that. But let me tell you why we call it Alex Jigaroff One Oro. We were at the Sky Dome. I'll just have to skip ahead here. We were at the Sky Dome. That's the national, that's the Metropolitan Toronto Convention Center. And that's us drinking. Well, it's not me, but it's... Here we go. And that's the thank yous that I was supposed to click. There we are. We're at the Sky Dome. 1992, John Beethoven and Stan Thomas and Chris Pallier, they rented the field of the Sky Dome for a fundraising event for Macedonia because they'd just been suffering some terrible floods in Skopje. There were about 1,000 people there, and it was got very, very exciting. I want I give $1,000 for my grandson, I'll give $500 on the name, and it got very, very heated. And the music got loud, and there were three oros. There was one on the pitcher's mound, and there was one at shortstop, there was one at right field, and we were on a stage just below a big stage underneath the Jumbotron. And Alex comes running up the steps onto the stage, and the music is loud, everybody's having a great time. John, this has got to stop! It's wrong, it's no good, it's not us! There's three oros out there! There's got to be one oro! Alex, what do you want me to do? Stop it! I said, Alex, I can't stop this. He grabs the mic out of my hand and he starts walking across the stage. Stop! One auto! Everybody together! It's no good. It's our survival. It's the reason why we're still here. It's why we exist. It's one. And he realized nobody was listening. They couldn't hear him. They thought he was dancing. And I tried to rationalize. I went up to Alex. It's the three regions. It's the Piran, Aegean, it's the Vardar. It's okay. You don't understand. And he's about 2 inches from my face. And his sweat is pouring down his face. And his eyes are wild. And his hair is angry. He had angry hair.
he says, "Не разбираш, не разбираш." I said, "Разбира, разбира, не разбираш, не разбираш, разбира." I said, "You don't understand." He says, "I understand, Alex." He says, "You don't understand. You understand it here. You don't understand it here." He did that. And he walked away swearing in Macedonian. I won't repeat what he said. But that's the kind of passion that that we connect with Alex. He just brought you right into the moment. You think you know someone. You think you have friends and you know them. And then one day you look beyond the eyes and into that other world, that other universe, and you realize that, oh my God, I don't think I know this person. And that's what happened to Alex as I rediscovered him on this journey. T.S. Eliot said it very well. He said, "We shall not cease from exploration, and the end of all our exploring will be to end where we started and know the place for the first time." How did you know Mr. Jigara? I knew Alex from a very early age. We used to, there was a Macedonian community called, that would go to Duke's Farm up around Port Hope. And Alex's mother, Baba Velika, would bring us all there. And Alex was a little older than myself and my sister, Carol Saunders Rappos. And my first impression of Alex was, I was about 8 years old. And I was down by the Reka, the river. And Alex was reciting poetry and dancing. And I'd never seen a creative man at that point, because most of the Dedos and the fathers were, we weren't creative, right? They were hardworking people. But Alex was special. As a child? As a young man. He had a certain vibration that everybody was attracted to. And I would sit and watch Alex and be intrigued by Alex. And then as time went by and we became adults, I was involved in Oro Makedonsko in the early 80s, where Alex did a beautiful thing called Crveni Ćorapi, which we're going to see today, I hope. And I got to work with Alex and reassociate myself with Alex and talk as an adult with Alex and listen to him speak such articulate Macedonian, Egetski, Makedonski, and he just was a wonderful, wonderful creative mentor to me and John Evans and a lot of the creative people in our wonderful Macedonian community that we have today. So we can say for you it was not a surprise that he finally, after all these other careers he had as a lawyer, as a doctor, that he ended up being in the creative world again. Well, Alex... Artist. Alex did everything. He was a very educated man. And of course he was a lawyer and a writer. He was a painter. His work is in the old age home, the Macedonian... We're having them here. Yes, they're beautiful paintings. And he did a little bit of everything. He was a Renaissance man, Alex. He could do whatever he put his mind to do, I think. He was a wonderful, wonderful spirit. And, I hope his energy, I know his energy, will permeate our Macedonian community forever. I know that in my heart. And I'm very proud to be here today. Alex. И во денешнава емисија имаме неколку информации. За сите ваши прослави и одбележувања, користите ги и банкет салите во Црквата Свети Климент Охридски во Торонто. За информации и резервации, јавете се на 4216-421-7451. Канадското македонско место во Торонто е пензионерски дом кој ви обезбедува угодно и хармонично живење. За повеќе информации, побарете ги Златка на 416-755-9231. За професионално и поволно дизајнирање на вебсајтови, побарете ги TJ Hosting на 647-547-3061. И секако читете македонски вести сега и со детални информации и важни надписи за македонската комуна во Торонто. Следува уште една информација. На 18. октомври 2016 година во градот Њујорк се одржа средба на Бил Николов, председател на Меѓународното македонско движење за човекови права и амбасадорот Метју Нимиц, специјален представник на генералниот секретар на Обединетите нации, во врска со прашањето за името на нашата земја. Меѓународното македонско движење за човекови права побара од Нимиц
да поднесе оставка, како што тоа го направи и неговиот претходник Робин О'Нил, и јавно да се откаже од преговорите за името. На средбата со Нимиц, Македонското меѓународно движење за човекови права истакна дека со додавање на било каква географска или друга одредница, како на пример Република Северна Македонија, Демократска Република Македонија или Република Словенска Македонија е крајно навредливо и само би помогнало на Грција во незните обиди да го промени етничкиот идентитет на македонците. Комплетниот прес релиз за ова средба можете да го најдете на веб страната на меѓународното македонско движење за човекови права www.mhrmi.org. Почитувани гледачи, тоа е се што подготвивме за оваа емисија. До нашата следна средба на 26 ноември оваа година ви благодарам за вашето ценето внимание, пријатно и довидување.